Колкупатили сум поминал од Маврово на кај Дебар, на патот покрај Жировница, Ростуше, Битуше, Бигорскиот манастир кон Лазарополе и Гари, а не сум знаел дека токму во тој регион е и прекрасниот Дувски водопад. Дувскиот водопад е на само 15 минути пешачење од самото село Ростуше. Зеленило, планински потоци и шумски јагоди ве придружуваат за цело време, додека итате кон толку раскажувани од водопад. Но што е тоа што е толку специфично кај овој водопад? Одговорот почнува да се надзира уште кога ќе навлезете низ кањонот на Ростушка река. Одеднаш како да сте влегле во сцена од некој познат авантуристички филм. Недоглед карпи во височините, така изресени и оформени од природата да човек се запраша. Дали, може би некогаш тука поминувала некоја голема и длабока река? Патеката и древните мовчиња ве водат кон целта, а таму е и Дувскиот водопад. Неодминливо ќе се сочите со темнината сред Белден, зашто кањонот толку длабоко ве засекува во планината, што се здобивате со чувство дека сте се оделили од небото. Болскот на вода што на врапито паѓа од недогледните карпи во височините, директно врз големиот камен заглавен помеѓу стрмните карпести бедеми. Мора високо да ја кренете главата, да подзамижите заштитувајќи ги очите од мноштвото капки што прштат во воздухот и сосем на крајот. Некаде во горното вишно дно на немирната вода, да го забележите прстенот сред карпа низ кој покрај водата, кон вас доаѓа и небото. За миг се венчавате со незаборавот, зашто вакво единство ретко се гледа, а за секогаш се помни. Дувските водопади заедно со целата територија на Реканскиот регион припаѓаат на Националниот парк Маврово, кој представува најголемо заштитено подрачје во Република Македонија. Ако имате повеќе време и поголема желба за истражување, покрај Дувскиот водопад во овој регион може да го посетите и глацијалното планинско езеро Локов, обкружено со бујна вегетација и бачила, во кои се произведува надалеку познатото овчо требишко сирење. Езерото Локов нуди доживување и пейсажи кои ќе ви го одземат здивот. А ако сте тргнале со уште поголем авантуристички дух, во овој регион се наоѓа и највисокиот водопад во Република Македонија. Водопадот Длабока река на Корап.